Поднесено обвинение за петмината турски државјани инволвирани во убиството на Енес Оздемир од Турција во мај годинава во кафе-бар во Штип. Еден од обвинетите се товари за директно извршување на кривичното дело убиство и за неовластено држење на оружјето со кое е извршено убиството. Тројца од обвинетите му помогнале во извршување, а обвинетата за помагање на сторителот по извршувањето на тешкото кривично дело. Прво обвинетиот, 21-годишен, без регулиран престој во државата, на почетокот на мај од непознато лице во Скопје неовластено купил полуавтоматско огнено оружје пиштол со избришани податоци за модел и сериски број. Преку мобилни апликации се договорил со оштетениот на 8 мај да се сретнат во кафе-бар во центарот на Штип. Седнале на една од масите во аголот на летната тераса на кафе-барот и разговарале околу 15 минути. Во еден момент, обвинетиот отишол до тоалетот и веднаш се вратил. Го извадил пиштолот и започнал да пука кон оштетениот, нанесувајќи му шест огнестрелни повреди од кои починал, стои во соопштението од Основното јавно обвинителство. Тројцата обвинети, иако знаеле за неговите намери, му овозможиле логистичка поддршка, го сместиле во станот во Скопје во кој престојувале и преку засега непознати лица му обезбедиле пиштол. На денот на убиството го превезле до Штип. По извршувањето на убиството, со сопствениот автомобил, пето обвинетата се обидела да ги врати во Скопје, но полицијата ја осуети нивната намера и ги уапси на патарината Миладиновци. За четворица обвинети, јавниот обвинител побарал да се продолжи мерката притвор, а за пето обвинетата да остане на сила мерка на претпазливост. За Сител, Трајан Ристовски.